Ова лето 6000 патници повеќе го поминале граничниот премин Делчево, за разлика од лани. Македонците, чија бројка е над 40.000, во јуни, јули и август најмногу патувале за бугарските туристички дестинации, но и за Турција и Грција. Споредбено со летниот период во изминатата 2013 година, можеме да кажеме дека имаме зголемување за во просек околу 2000 патници на месец. Инаку, вчерашниот празничен ден не им донесе многу работа на пограничните служби, бидејќи само 1867 патници го поминале преминот, што е за скоро 1000 патници помалку во споредба со празничните продолжени викенди. Во текот на вчерашниот ден, задржувањето на граничниот премин беше минимално, односно за времето потребно за извршување на минимални гранични проверки. И денешниот ден на македонска страна прометот на патници беше без застој, за разлика од бугарската, каде на влез во Бугарија чекаа десетина возила. Фреквентност нема сега, намален е скоро септември, август, крај на септември. Па. Од странските државјани, најчесто граничниот премин Делчево го поминуваат соседите од Бугарија, а тие и најмногу ги посетуваат продавниците за малопродажба, кои веќе една година ја менуваат сликата на запуштените згради од познатите фришопови кои скоро 20 години зјаеа празни. Купуваме за јадење. Повеќе, повеќето за јадење купуваме само. Цените евтини ли се? Евтини се, нормално е. Цигарите се ни поевтини, месото е поевтино, кашкавал, сирене, такива нешта. На трите гранични премини во Бугарија во јуни и јули, граничната рампа на влез и излез од државава ја поминале околу 330.000 патници, од кои над 164.000 се македонски државјани.